Varhelj со поценување кон македонската јавност. Дали во Софија глумеше агресивност кон бугарската политика? Не останува амбиентот на взаимната пречувствителност. Тешко ќе им биде на премиерите Ковачевски и Петков да се подпрат на европските вредности со почитување на народите и граѓаните. Наседнавме ли на ефтината провокација од Софија за клубот на Ванчо Михајлов? Неговата восочна фигура со години е во музеот во Скопје и Штипско. Историчари за Трилинг вела дека допрва ќе се рангира периодот и улогата на личностите од 20-тиот век. Во македонско-бугарската матрица на испрепретеност е и познатиот писател и поет во двете држави, Венко Марковски. Документарниот филм за него што го направи Димера Тајковски беше повод за разговор со еден од неговите внуци, Вени Марковски. Вени Марковски сега живе и работи во Соединените Американски држави. Го побарав и веднаш се огласи со првиот одговор, кој беше прилично искрен и спонтан. Како гледа на својот дедо Венко Марковски? За мене тоа е мој, защото е мој дядо. Но аз ви разбирам какво искате да кажете, тој като в зависимост от това каква е политическата конјунктура, тој е или наш, или техен. Същевременно, неговата съдба е пряко свързана както с живота му преди Втората световна война, така и в живота му след Втората световна война. Той самия е писал как от българин идва в София и става македонец и как когато се връща обратно в Македония, съответно Югославия, пък бива съден като българин и изкарва 5 години в Голи отток, заради това, че е имал някакви спорове с Тито. Но действително, за мен този въпрос всъщност няма особено значение, тъй като аз съм бил свидетел на конференция в Скопие през 2014 година, как чух публично изразена благодарност към дядо ми за неговия принос за Македония и за македонската литература. Същевременно в България от време на време се появяват статии, в които от една страна той бива критикуван за част от поезията, която е писал, както и за политическите му възгледи, а от друга страна има статии, в които той бива хвален за поезията и за политическите му възгледи. Тоест, човекът е бил противоречива личност още като млад, така и като възрастен, така и години след смъртта му. Се още останува мистерия защо в един период Венко Марковски се величеше, во сосема други години подоцна се оспоруваше. Мистерия не знам дали е, тъй като това, поне този въпрос е изяснен специално за отношението към него в Македония. По време на Втората световна война и преди нея той е величаван или нали, е издигнат на пиедестал като автора на първата книга на македонски език, публикувана изобщо, като автор на песни, партизански, стихове и така нататък. Но неговите проблеми започват в Македония или по-скоро в Югославия след 1944 година, когато той се обявява против сърбизирането на Македония. И това не се посреща добре в Белград и съответно животът му става доста тежък. След което става и невъзможен, заради което той напуска Югославия и отива в България. Што мислите, зошто денеска и во 21 век се уште одредени интелектуалци, политичари се обидуваат темата поврзана со Венко Марковски да ја трнат настрана? Може би защото им е трудно да приемат, че е възможно един човек да бъде, да не бъде само черно или в черно или в бяло. Няма да забравя преди няколко години, когато Ганай Тодоровски даде една пресконференция в Скопие. Ако не се лъжа, на снимката, която видях в вестника, зад гърба му имаше портрет на Тито. И беше в тази пресконференция, той каза, отговаряйки на председателя на МАНО, ако не се лъжа, Стардалев беше тогава, който предложи да се реабилитира дядо ми Венко,
Тагане Тодоровски каза, че вярно, може би Венко Марковски е бил несправедливо осъден 56-та година на 5 години концлагер в Голи Оток, но въпреки това той щеше да бъде осъден години по-късно, когато написа «Кръвта вода не става» книга, в която я негира македонската нация. Аз тогава отговорих на господин Тодоровски с едно кратко писанце в някои от македонските вестници, а съпругата на Венко, баба ми Филимена, отговори с по-дълъг отговор, че всъщност проблемът е, че само в една система човек може да бъде съден след като е починал. И това е комунистическата система, болшевишката система. Според мен, докато има хора, които живеят в миналото, в онази система, която съществуваше и в Югославия, независимо, че беше малко по-свободна, отколкото в България, както и разбира се, докато има такива хора в България, ще бъде трудно да се направи обективна оценка на противоречиви личности, като Венко Марковски, които не се вписват в кълъфа, дали са черни, дали са бели. Кога зборувате за нея, немаше да се каже дека или е црно, или е бело. Се наметнува прашањето дали Венко Марковски може да се лоцира ке македонската страна или повеќе припаѓа на бугарската страна. И дали може всушност Венко Марковски да биде сврзнат од киво меѓу двете држави од денешна временска дистанция? Може би от днешното е още рано. Минали са само 30 години. Много от хората, които са били автори на книги, статии, изказвания против Венко Марковски в Македония, са все още сред нас. И докато те са сред нас, те не могат да се отрекат от написаното и отказаното. Това изисква много сериозна гражданска смелост и позиция. Представете си, ако вие сте професор, който е изградил работата си върху отричането на една личност, как може да кажете, аз съм грешал, всъщност не може да бъде само отричан. И обратното, ако само сте го хвалили, също не може да кажете, че сте грешал и че трябва да бъде и критикуван. Аз съм далеч от мисълта, че дядо ми не може да бъде критикуван или че трябва да бъде непременно само хвален. Но 30 години ми се струват рано от една страна, от друга страна не виждам толкова сериозна или не виждам много сериозни хора, които да си дават сметка за именно това, че той не може да бъде разглеждан само в черно или само в бяло. Има такива хора, но не са много. Например, в България един от тези историци, които гледат прагматично на нещата, е Стефан Дечев, който се изказва доста умерено по всякакви въпроси, свързани с българо-македонските отношения. Но в Македония, например, не мога да кажа такова име, просто не съм виждал някой, който да е подходил обективно към темата. В однос на македонско-бугарските односи, како вие гледате на ова што денес се случува в однос на препукувањата меѓу двете соседни земји околу одредени историски настани и личности? Значи, имам два одговора на въпроса. Един е сериозен, другия не толкова сериозен. По-майтъпчийският, по-шеговитият отговор е, че Македония и България трябва да организират преговори в ООН, в Нью-Йорк, на които да се решат споровете, както на времето имаше подобни преговори с Гърция. И тъй като аз имам и македонско, и българско, и американско гражданство, могат да ме назначат едновременно и двете държави за преговарящ. И няма да има никакъв проблем да се разберем по всички въпроси между двете страни. Това е по-шеговития отговор. По-сериозният отговор е, че действително трябва да седнат и да се разделят нещата, тъй като има исторически проблеми, които не могат да бъдат решени от политиците, и има политически проблеми, които не могат да бъдат решени от историците. Обаче в двете страни има смесване на понятията и смесване на хората, които се занимават с тях. Мога да дам пример от близкото минало, когато главният говорещ по тази тема беше Божидар Димитров, директор на историческия музей, историк, но същевременно беше известно време и министър и се ползваше така с ухото на премиера на България. Значи, това е човек, който изказваше не исторически, а даваше политически оценки на историята
И това не можеше по никакъв начин да допринесе за някакво нормално развитие на разговора между двете държави. Наистина е добре да се вслушваме повече в... или по-скоро не да се вслушваме, да даваме възможност на историците да се занимават с историческата част на отношенията между двете държави, а на политиците да се занимават с политическата. И разбира се, не трябва да забравяме, че и в България и в Македония темата за българо-македонските отношения се използва от определени политически партии с цел да си вдигнат рейтинга, да имат повече гласуващи за тях и така нататък. Това не е нещо, което е необичайно по принцип не само за България и Македония, а и за много други балкански държави. Господин Марковски, благодарам си за едното време и ви посаквам хубав ден. Благодаря, подобно. По изборите во Србија се уште не се знае со кого председателот Вучич ќе коалицира за состав на идната влада. Какви се неговите релации со лидерот на социјалистите Дачич? Во српската метропола не може да се избере нов градоначалник. Таму резултатите беа речиси изедначени. Но факт е дека во белградските општини Вучич не делува супериорно. Ден по изборите во Белград ексклузивно интервју со Тома Фила, врвен адвокат во Србија од македонско потекло. Во следните минути со него за руските разузнавачки пенетрации во Белград и Скопје, за криминално-политичкото подземје кај соседот, за неговите амбиции и во осмата деценија да биде активен играч, не само пензионерски наблюдувач. Добродошли сте. Јас сум осетлив по македонско прашање. Јас сум македонец со македонско државјанство. И бев едини човек кој беше председател на адвокатска комора Србије и Југославије со македонско државјанство. Имате 81 година. Така. Учествувавте на последните избори кои се одржаа тука во Србија, бевте дел од екипата на Ивица Дачич и социјалистите. Задоволни сте од изборниот резултат? Извонредно. И направивме резултат кој никој не верваше, дури ни ние не верва. Да добиеме 100.000 појке гласови него пред две години, во времето на бојкот, а во градот нас не проценуваја на 2,5-3%, јас добив, од кога станав на чело на изборната трка за градоначелник, 7%. Господине Фила, и по овие председателски избори, по Вучич, Вучич, се чини дека политичката сцена останува непромената. И непромената е. Опозиција е разједињена. Тоа е едноставно као да е Вучич произвел таква опозиција. Тие не може да се сложат ни дали свија сонце или е темница. Тие се собрани скоце из коноца, па ни тие не знат кои странки се кајде. Ево, затоа што сите избори беа против Вучич или за Вучич. Против Вучич и Дачич или за Вучич. Може ли да се направи паралела помеѓу влезот на НАТО во Србија и руската инвазија врз Украина? Па, може, наравно. Затоа ние осудивме зашто Русија нападна Украина. Исто тако, ние не се сложивме ни дека Крим треба да биде да се врати во Русија. Затоа што то истото би го имале на Косово. Ние не даваме дека Косово, не признаваме дека Косово е независна држава. Македонија признава, Црна Гора признава, сите признават, ние не. И уште 5 земји во Европска заедница. Грција, Шпанија и не знам кои се. Некои ќе речат прашањето за статусот на Косово е завршено, затворено. За нас не. За нас нема да биде. Дури сум ја жив. И Социјалистичка партија Србије не може да биде. Тај филм нема да се дава. Како овие отворени прашања во регионот влијаат врз перспективата на Балканот? Овие отворите прашања за мене се економски прашања. Ако Европска заедница сака да ние држиме политика на Европска заедница, тогаш мора да не прими и нас
i Makedonija, i Albanija, i Crna Gora. Ako vlezi me natre, togaš ke barat da igra me po nivnata svirka. Kako ke svirat, nije tako kak igram. Ali dosega da ni barat određeni uslovi, a da se ponaša, određeno ponašanje, a ne saka da ne primat, onda je to nemoguće. Nemoguća misija, što verujem. Колку е точен печатокот кај дел од јавноста дека руското влијание во Србија е огромно и дека интеграцијата, односно членството на Србија во Европската унија не е, иако декларативно се залага за Европска унија, сепак не е меѓу приоритетите. Па затоа што се разочарани сме. Влијание на Русија е врзано за црква. Со црквата, православни народ. И сега, пошто се и украинци православни, и руси се православни, ние сме против интервенција на Русија. И ние осудивме зашто Русија напада Украина. Али да влези, да ставиме санкции, не. Колку може да успее ваквата политика на официален Белград да кокетира и со истокот, и со запад? Па тоа е, то Тадич направи на четири нозе, али овој пат нашата политика е интерес на Србија. Ке видим. И да не биде војна. Затоа што ние имавме таа војна на Косово и не се заврши добро. Дали во ситуација кога Европската унија има одредени резерви кон интеграцијата на Западниот Балкан, Русија всушност сака да го искористи овој вакуум простор за поголемо геостратешко позиционирање во регионот? Не сум сигурен. Ова е многу е мала земја Србија. И ти едино во Србија има тутици. И тоа е тешко да е тоа многу важно за Русија. Србија во која влада е под земјето, мафијата, убиството на Стамболич, земунски клан, убиство на Джинджич, сега Белебук е актуелен. Добро, ти открија и немаме години и пол дена, немавме ни едно убиство. Сега имаш. Па добро, тоа е криминал, постои секад. Основни проблем е кај нас е прашање на корупција. Тоа е суштина, борба против корупција, против организованог криминал. Може ли корупција без криминал? Не може. Не може, па затоа велам борба против корупција и организовано криминал. Организовани криминал е тогаш да мора да биде мешан политичар. Иначе е обичен криминал. Политиката го толерира криминал. Криминалот и корупција. Имат заедно. Имат свој дел. Тоа е највеќи проблем и тој проблем мора да се реши. Јас реков да бев градоначелник, то прво ќе биде све транспарентно, секој договор да видим. Ето, не и другачие не може. Дали државите во регионот се заробеници на подземјето, на мафијата, не, на криминал? Не, тоа е прејако многу. Јас лично мислам да ако е тоа 1%, 5, 6, 7%, не е страшно. Тоа толку ќе биде криминал, на секогаш ќе биде. А ти луѓе тоа се полако, ќе бидат полако ми да лесна зарада, да негде чапне нешто или така украда. Дали во Србија на национализмот се одговара со национализам? Кај нас едино постои однос Хрвати и Срби и Албанци и Срби. А ово другото не. Ово другото е без веза. Не е тоа толку јако. Со мађарите, например, најдовме заеднички језик. Ево, мађарите подржават влада. Све е во ред. Во последните неколку извештаи на меѓународните организации, Македонија се ставаше, се беше оквалификувана како хибриден режим, заробена држава. Добре, тој е уопште на Балкан. За влијанието на извршната врз судската власт. Прво, за целата балканска прича е иста прича. И во Србија, и во Македонија, и во Босна, и во Црна Гора, и кај сакаш.
Zato što prvo ti je ne saka da ne primat. To je osnovno. Pa ime to se promeni. Od Makedonije na Severna Makedonija. I vetija dekak je počnat pregovori i ništa ne napravi. Iz mami. Tako ne mama ti nas. Vo Srbiji. Ne uopšte važno o to. Ti je šovelo. Bitno je da li je tako ili ne je tako. Ako je tako, onda državata, vlasta mora da se promeni. Kako i Kajnas, ako je tako. Nije, pokušava me da nema. Da ne biti tako. Naprimer, vo vreme to na demokratska stranka, na vladavine, na demokratska stranka, se vršena je reforma na pravosuđe koja je beše pogrešna i i krene je rad se od tamo, a tije sudi se od toga što postavi. Kakvi reformi se potrebni za makedonsko to pravosudstvo da se oslobodi od vlijenijata na političkite i biznis moknici? To je rabotava policija, obvinitelstvo i sud. Tije mora da se reša to. Ako tije ne sakat i ako trčat da go prašat predsjedatelna vlada ili ministar na pravosuđe, kako će presudat, toga što je nečinat. A nije to vidime. Advokatura je najveći kontrolor na to sve. Zato što nije vidime. Može li advokatite da se amnestirat u ovoj slučaju za pomalku lošata dioptrija vo pravosudstvo? Abe vidi, advokatura toj mora da zarabota svoj pare. I vrlo često im odgovara takva rabota. Дека ако некој е милијеник на државата, полесно ќе помине. И тоа му одговара на адвокат. Али адвокатура, кога гледа така нешто, мора да реагира. Кај нас, нашата адвокатска комора, ево тренуто чисти свој ред. Управо затоа. Да знаеме тие кои се такви, кои ја брукат професијата наша. Дали се уште српските тајни служби се присутни во Македонија, после оној упат во законодавниот дом, во Македонското собрание, каде беше очигледно присуството на делот. Веројатно и сега. Али тоа е во сите тајни. Па и беа во Поточарин, кај што беше нападнут Вучич и нашата полиција беше таму. Најверојатно да. Не е сме ко швајцарски сир, си кој може да влезе како сак. Дали... Така да мислам дека да. Не е проблем. Какво е влијанието на разузнавачките служби во креирањето на политиките? Не ве прашам само во Србија, туку е и во Македонија. Па секаде, исто. Затоа што ти имаш на бази тие извештаи, ти ја креираш политиката. Утврдуваш кои ти се непријатели, кои ти се пријатели. И никога што во политика не е тоа трајно. Не е тоа љубов меѓу мајка и син, например, и така нешто. Него еден ден вака, други ден поинако. Разузнавачки служби се основ за една држава да функционира. Без Кајнас, без БИЕ и без специјални служби и војник кои имамо, Неки можеме да обстанеме. Зато што ние имаме жариште, имамо Косово, имамо во Босна Република Српска, со Црна Гора не е најавни односи. Али не е мрж, не е омраз. Каде води ова состојба на постојани, отворени и недозатворени прашања во регионот? Македонско-бугарското прашање? Ја не знам што сакат бугарите. Не знам што сакат бугарите. Све направи заедно што можеш да рапи. Дури и работи кои јас не можам да схватам. Да се речи некој окупатор, а да не се речи дека бугарите извршија толку злочини и према власите, и према македонците. Има и дури песми има. За децата кои се испотепа. И седа ние, ајди прихвативме да биде некој окупатор, да не речи дека се бугари. И не знам што сакат бојки.
da nestani Makedonija kao ime. Ne može. To je baš bi bilo mnogo. I ja koliko da su za mir, za dorazbiranje među Bugarija i Makedonija, ali da, što da rećem ja kad sam Bugarin? Vlastite bi me ubile u sred Beograda. Rekao te, ke rabotam do neka me držat nozete na neko način. Da, i mozak. Sekoj den ste bo kancelarija? Ne, pa sekoj den da dojde od agenda se napijam kafe, ako imam neki savjet da. O tim što me prašati ovije i da gi poučam, da tvoje to iskustvo prenesam na pomladi. A inače i vo crkva, i vo SPS, u svakom slučaju socijalistička partija. U svakom slučaju imam den mnogo nabijen. To me drži. Često dojete i vo Makedonija? Da ima avion Beograd-Ohrid. Ja bi bilo svakoj drugi vikend bi bil tamo. Pošto možem da platim avionska karta, ne bi problem. На крајот разговорот ќе го завршим со една ваша мислене одамнешна, кај што велите ќе работам додека сум жив. Иначе како? Инаку во спротивно нема живот за мене. Па нема. Ја да седам се и да гледам во една тачка или во телевизија и да седам со жената и да се карам по цел. Не можам. Не. Kako da rečem, ne je moje bić. Ne su tako. A moram nešto da sedam, da vrtam, da zboravam negde, da pokušam da napravim nešto i tako. Inače, gluposti. Ne možem da shvatam ljude koji će dođati u penzije i će ispružati oce i race. To je zato ti i rekao. Čekaonica smrti. I će dobiješ penzije i čekaš da umreš. Pa ne može tako. 65 godini, pa ne za umiranje. Ja sam se penzionirao 2015. mislim čini, tako da moram. A ima i porano i pa daj. I zato što rekao togaš, kje se povlećam od suda. Ne odam na suđenja, a ne odam na suđenja zato što se mladi ljudi, ko vi je i on. I što se, ja kje dojedem da se prepiram, da se raspravam sa tebe, a ti pun poštovanja zato što su mi ime i zato što ima ugled u advokatura, nikogaš, ni jedan skandal sa mene ne beše, zato što i neću tako čovjek. I svega ja zagledam da se prepiram sa nekoj obvinitel koji može sin da mi bi ili vnuk. Glupo je bre, ti treba da sediš u svoje generacije. Ako je pomeni, vrbi i ti. Ima i drugi rabote da se rabote, ne mora da je samo od suda. Gospodine Filovi, blagodaram za gostoprimstvo. Hvala, lepo, sve i sve najubav. Evo, ovo je spomen za Beograd.